Просечната пензија во Словенија изнесува 76,5% од просечната плата, а во Македонија само 43,1%, пресмета и во јавноста овој податок го изнесе докторот Нико Беќаровски. Докторот Нико Беќаровски, кој важи за остар критичар на тековните случувања во земјава, изминативе денови се осврна и на темата пензии. На својот профил тој објави: Просечната пензија во Словенија изнесува 1095 евра, тоест цели 76,5 од просечната нето плата, 1380 евра. Просечната пензија во Македонија е 15.705 денари, односно само 43,1% од просечната нето плата од 36.540 денари. Напиша Беќаровски на Фејсбук. Што за овој податок мислат нашите пензионери кои повеќе од еден месец бараат повисоки пензии? Ние сме многу далеку прво од Словенија, а за од Европа да не зборам. Ние не знам до кој максимум можеме да стигнеме, ама би рекол барем 400 евра да се стигне, ќе биде добро. Пензиите се мали. Луѓето едвај опстануваат. Имат, плаќаат, треба да купат дрва, треба да купат лекови, треба да платат вода, струја. Тешко. Може ли да се достигне тај словенички? Не, не, не верувам. Не, у Македонија не може тоа. У Македонија не верувам. Тоа е, сабајле имаше за цените. Која ниво би можело да се достигне? Не, не, не може. Сега некои кажаа минималната пензија 13.300 да биде, не 18 илјади, не може да биде. Гледајќи просеко на пензиите, они се високо, високо од нас и онака животниот стандард, не само пензии и плати, кај нив тоа се си е средено, регулирано, и здравство и школство. Деца почнаа на школа без книги, здравството ни е скандали врз скандали, хорор филмови и така да у која сфера, у која бранша да земеш да збориш, значи тоа оде веќе хаос. Зашо да се достигне? У оваа држава више нема ништо. Они си качија за ние, реалното го направија, а ние 45 години рмбам буам, као сивоња сме буале, за да дојдеш до 14-15 илјади пензија. Значи, нема теорија да се достигне таа реална, Па реалната треба да се постигне. Колку? 3500 треба да се каче линеарно на сите. Во овој сооднос конкурентни ни се само Хрватите со 38,8% просечна пензија од просечната плата и Бугарија со процент многу близок до нашиот. Освен што парите на нашите пензионери за да преживеат им се многу малку, споредено со другите земји, тие за нив можат да купат и многу помалку основни намирници за живот. Во Хрватска има 13-та пензија, божикница, но има и задолжителна помош за Велигден. Оние што го бараат сега, 3500 денара и линеарно зголемување за сите 334.000 пензионери е околу 240 милиони евра годишно и повеќе од јасно е дека фондот нема можност да ги плаќа. Од владата најавија работна група и предлог за пензионерите, но за сега конкретно нема ништо.